Почитувани граѓани, почитувани новинари. Им благодариме на илјадниците граѓани кои синоќа присуствуваа на националната трибина на СДСМ „Силно и одлучно кон иднината“, која се одржа во Скопје. Вчера илјадници граѓани на Скопје, но и на другите градови, Македонци, Албанци, Турци, Бошњаци, Власи, Срби, Роми, дадоа поддршка на концептот на СДСМ кој води напред. СДСМ вчера покажа дека е обединета, сплотена партија како никогаш досега. Енергијата, масовното присуство на вчерашната трибина, но и на претходните трибини во 78 општини се доказ дека политиките на СДСМ се препознаени и ценети од граѓаните. Граѓаните кажаа јасно дека не се за блокади и неизвесност, туку дека се за напредок, за заедничка европска иднина. Патот кон таа иднина е со пречки од политички партии и групи кои не им мислат добро на државата, кои сакаат нашето општество да го вратат назад во времето на поделби и изолација. Затоа потребно ни е обединување околу стратешките цели, обединување на сите прогресивни сили, обединување на сите нивоа. СДСМ повторно ја превзема одговорноста да ја обезбеди сигурната и стабилна иднина на нашите граѓани. Како одговорна партија продолжуваме со мерките и политиките што овозможуваат подобар животен стандард, реформи во институциите и реализација на уште една стратешка цел – полноправно членство во ЕУ. СДСМ останува на страната на прогресот, на страната на успехот, на страната на европската интеграција. Ви благодарам.